Добрый вечер. Добрый вечер. Уверяйте. Сега, я не су одавде. Добро. И сака да ти купа кондурчина. Нема проблем, имаме ние. За вас сакате, как ви сакате? Кафеави црни, как ви што ќе се паднат. Бројот да се погоди. Кој број ви треба? 42. Кој? 42. 42? 43. Нема проблем, 43. 43. 44 сака. Кој? 44. 45. Дојди вам. Гледаш крипци овде? Ко гледа? Абе, крие на камера, бе. Дачи, махери, бале, ви зда смеавте. Всиво ќе ме гледате? Пусти, няма. Да се пусти. Ми дадеш телефон сега да ти сега. Важи, дачи. Капетаец!